Мирно и барем засега без инциденти, Македонија гласа за нов претседател на државата. Граѓаните избираат еден од тројцата претседателски кандидати. Гласачките места беа отворени точно на време и овде во Основното училиште Јохан Храјних Песталоци во центарот на Скопје. Од избирачките одбори за Алфа очекуваат фер и мирно гласање. Од избирачките одбори за Алфа велат дека досега процесот тече во најдобар ред. Очекуваат и граѓаните кои не гласале своето право да го остварат во текот на денот. Во 7 часот го отворивме гласачкото место. Досега имаме седум, пардон, 10 гласачи. За сега е све мирно и тивко, уредно. Очекување во текот на денот да си помине сѐ како што треба, претпоставувам? Па и ние претпоставуваме дека ќе биде сѐ како што треба, ќе видиме како ќе биде излезеноста. До сега е без проблеми, очекувам да биде сѐ до крај како што треба. Како на претходните, така и на овие избори, први гласаа повозрасните граѓани. Велат дека се гласа слободно и без никаков притисок. Све беше во ред, све по правило како што си требаше, по редот се идеше све и немаше никакви проблеми. До крај очекувате сѐ како што треба? Па све се очекува, не би требало да има некакви инциденти. Одлично, супер. Си гласавме за она за кој мислиме дека е подобар. Исто така го искористив граѓанското право да гласам, па нека победи народот кој ќе одлучи. Подобриот. Подобриот. Сѐ си беше како што треба, така? Да, сѐ беше супер. Супер, супер. Комисија, сите, сѐ океј. Граѓаните кои излегоа на гласање, пред камерата на Алфа велат дека очекуваат демократски избори за подобра живеачка во сопствената земја. Гласам одлично. Гласав за најдобриот. Мислам, имам после обврски, дојдов на време да си свршим работата. Значи меѓу првите? Меѓу првите, да. Очекувате фер избори до крајот на денот? Ја очекувам. Не би требало да има проблеми. Треба да е фер и да сме сите на чисто. Денешните претседателски избори се спроведуваат во 3480 избирачки места во земјава и на 32 избирачки места во странство. Било каква повреда на избирачкото право граѓаните може да пријават на телефонскиот број 0800 54321 или во канцеларијата на Народниот правобранител. Гласачките места ќе бидат отворени до точно 19 часот. Инаку во земјава се спроведуваат шести по ред претседателски избори.